Тој спие во кујната. Како ќе речеме тој спие во кујната? Тој спие. Да. Ту е. Ама тој, не ти, туку тој. Хик. Хик. Хик спие, спие. Долмит ин кулина. Така, и сега да додадеме уште и грчи. Ест. А, пази. И, кажавме за и. Ет, така, ет. Грчи. И грчи. Стертит. Стертит. И сега да кажеме цело, Кристијан. Прво ти, па сме Марија. Сега, значи, ќе треба да кажеме, пази. Грумио е куварот. Грумио, ај, Грумио е куварот. Така. Грумио ест. Ест, така. Кокус. Кокус, и сега да речеме, тој во кујната спие. Хаек. Пази, тој. Хик, така. Ест ин кулина. Ама спие во кујната. А, добро. Така, ај кажи уште еднаш, тој спие во кујната. Хик дормит ин кулина. Така, и уште да додадеме и хрчи. И грчи. Грчи, за грчи, како беше? Не ми текува за грчи. Како беше, Марија? Стертит. Стертит. Значи, ет и ет, стертит. Ет, стертит. Ај сега заедно цело. Значи, треба да кажеш, пази, замисли, значи, запомни, треба да кажеш, Грумио е кувар. Пази се, слушај ме, Грумио е кувар, тој спие во кујната и грчи. Грумио ест кокус, кокус. Така. Хик ест ин кулина. А, пази, не ест, туку тој спие во кујната. Ту ест. Тој, добро го кажа, ама не ест, туку ин. А, спие, спие. Спие, дормит. Така. Дормит, дормит, во кујната. Во кујната, ин кулина. Така, и хрчи. И ест. А, не ест, туку ет. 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 Ет, ова. Како се викаше? Како беше, Марија? Стертит. Стертит. Кај ми е тоа, бе, ма немам запишано јас. Добро, стертит. Ај сега ти, Марија, кажи, значи, Грумио е кувар, куварот спие во кујната и хрчи. Грумио е кувар? Да. Грумио е кувар. Ест. Ест. Ест кокус. Така. Ет. Е, сега, куварот спие во кујната. Куварот спие во кујната? Да. Кокус. Така. Дормит, така. Кулина. Ама во кујната. Ин кулина. Ин кулина. И? Ет. И што прави кога ќе спие? Грчи. Ет? Ет стертит. Ет стертит, добро. Е, сега, значи, убаво, ги повториме тие работи. Уште... А не кажавме кучето скока. Но не кажавме песни. Ај, како ќе кажеме, значи, кучето скокна. Серву, серва. Кучето скока. Кучето скока? Да. Канис салит. Салит, така, канис салит, добро. А како ќе речеме, кучето е на улица? Канис ест ин виа. Ин виа, браво, одлично, така. Добро, доволно е. Уште да видиме како се велеше за предсобје, за салон? За предсобје, а за салон? А, атрио. Атрио, така. Значи, во салонот, како ќе речеме? Во салонот ин атрио. Ин атрио. Како ќе речеме сега? Робот, слугата. Како беше за слуга, Марија? За слуга? Да. Сервус. Сервус, така. Како ќе речеме сега, значи, слугата во салонот работи. Слугата во салонот работи. Сервус, сервус ест Ама работи. Работи. Ет, не. Чекај, како беше за работи? Сервус лаборат ин атрио. Ин атрио. Само не лаборат, туку лаборат. Така, лаборат. Значи никогаш не, никогаш не е во латинскиот лаборат, Да. сервус, puellae, никогаш не е менса, како што во македонскиот не е Кристијан, Марија, Васко, така. Значи, како што на македонски, така и на латински. Добро. Васко. Бидејќи на латински е Марија, така и, бидејќи на македонски е Марија, Да. така и на латински е Зора. Зора. Или Зоки. Кулина, да речеме. Да. Така. Марија. околина. Е, не е баш така. Да речеме како што е Кристијан, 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 така е кулина. Така. Добро. Значи не е Кристијан, не е кулина, туку кулина, лаборат, така. Добро. Лаборат. И уште ни остана кој, како ако ќе речеме кајкили, како ако беше за кајкили на латински? Кајкилиус. Кајкилиус, така. Како ќе речеме кајкили пишува во работната соба. Кајкили. Ама на латински кајкилиус. Кајкилиус пишува. Да. Scribit. Scribit. In работната соба. Работната соба. Tablino. In tablino, браво, одлично. Добро. Е сега, денеска ќе научиме друго. Денеска ќе речеме да кажеме сакам. Јас сакам. Така. На латински пишете за сакам е volo. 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 Така. Како кај нас имат волја. Ако сакаш, значи имаш волја, така? Да. Значи, на македонски ако сакаш, имаш волја. А во волја зборот имат vol, така? Vol, ја. Така се пиши. Волја, да. Така, а вака со е. Сега, да. Е, така. А значи само volo, не vola, туку volo, о. В О Л О. О, volo, значи сакам. Така? Јасно? Е сега, како беше за седи, тој седи, Марија, на латински? Тој седи. Tu. Ама тој, не ти, туку тој. Hic sedet. Hic sedet, така. Како беше за тој спие? Тој спие, tu. Пази, не. Hic. Така? Hic спие, dormit. Dormit, така. А како беше, чекај да видиме некој глагол овдека. Тој станува. Како беше седи, таа седи, Марија? Седи. Да, таа седи. Седи, на македонски е така, седи, на латински е така. Sedet. Sedet. И како ќе речеме таа седи? Haec sedet. Haec sedet, така. И уште еден глагол да најдеме на и. А, влегува. Како беше? Кучето влегува во In via. Не, ама in via шо е? На патот. Во патот. Така, на патот. А како ќе речеме? Кучето влегува во кујната. Кој беше? Canis. Canis. Stetit. А влегува. Влегува, што значи влегува? Intrat. Во? Intrat, така, intrat. Значи, кучето влегува во, intrat во кујната. Во кујната, во Canis intrat in culina. In culina. Значи, сега кажавме седи, sedet, така? Да. Intrat, значи sedet, пред та имат едно е, така? Sedet. Intrat, пред та, шо имат? Intrat, пред та, ај напишете sedet, така. Ај напишете sedet. Да ви објаснам една работа. Sedet. Така, ако ја отфрлиме та, последната, што ќе остане? Sede. Sede, значи завршуваат на Е. На е. Добро. Напишете сега intrat. Така. Ако отфрлиме та, што ќе остане? Intra. Intra. И на што ќе завршува тоа? На а. На а. И напишете уште спие, како е за